Сега имаат прилика и младите и пензионерите и сите останати граѓани да гласаат за човек од доверба. Разумен човек со големо срце и душа, почитуван, чесен, успешен, зрел, семеен човек со животно искуство. Човек кој што успешно ја претставува нашата општина во парламентот, кој се бореше поднесувајќи стотици амандмани за Верувам да ви се обрати претседателот на Партијата за целосна еманципација на Ромите, Самка Ибраимовски. Добро вечер. Ова е пасион на Ромите во Република Македонија. Во Делчево секогаш победува Социјалдемократскиот сојуз и Ромите. Сигурно знаете дека јас секогаш во парламентот сум се обраќал како социјален пратеник. Така, морам и вечерва, вие од другата страна што викате многу и што носите инвестиции во стилот на Субрата Рој. Иначе, почитувани граѓани, да ви кажам како се вика на ромски за Субрата Рој, такви бизнисмени како него. О, преваранти. Значи, такви инвестиции има. Па остајте друго, Неџдет Мустафа личел многу на Индиец, па го пратили него у Индија да бара инвестиции да донесе во Македонија. Министерот без ресор личел на Индиец, вика: „Ај, ќе го пратиме да ни донесе инвестиции.“ Човекот за валијата отиде, се прошета и се врати на... Зеде некоја дневница у џепче и си заврши работа. Сакам, почитувани граѓани на Делчево, иначе многу пати сум доаѓал тука, и мојот драг пријател, кандидатот за градоначалник, Голупчево, мислам, прав избор на право место. Очекувам дека уште во првиот круг ќе победи Голупчо, затоа што сите го сакаат. Идејќи навака, наврати во неколку градови тука, Штип, Кочани, Виница, само да го извадам листево од џеп, тука да видите. Значи, вика, покачена социјалната помош за 15 денари. Зарем не е ова срамота и жално? Листот кошта 50 денари, а социјалната помош 15 денари качена. Е, таква држава имаме ние, таква власт имаме во оваа Македонија. Затоа, почитувани граѓани, ова ненародна, оваа власт која знае само да лаже и да ги убедува граѓаните на Република Македонија со спотови како што ги имаат направено, мислам дека на 24-ти треба да ги казните. И тоа дебело. Рај и просперитет на бизнисот во регионот. Се наоѓа на погранично место, бизнисот да цвета, пограничниот промет да работи, да работат сите компании кои се тука. Меѓутоа, знаеме многу добро дека тоа е мислена именка. Меѓутоа, со доаѓањето на кандидатот за градоначалник Голупчо, мислам дека ќе се направи препород во оваа општина. Меѓуграничниот бизнис ќе проработи. Позади мене се наоѓа квалитетниот тим, млади кадри, искусни, неискусни, не е ни битно, меѓутоа интелектуалци кои знаат што треба во 21-ви век да се прати. Затоа, почитувани Роми, сакам да ви порачам гласот да го дадете за Сојузот за иднина, за Голупчо Ангелов, за Македонија, за подобро Делчево, за подобар успех за Ромите во Делчево. Да живее Делчево, да живее Република Македонија.